Денеска е закажана 14-тата седница на Советот на Општина Прилеп. На неа на дневен ред беше 11-тата точка за верифицирање на мандатите на Младинскиот совет. Ние еден час пред почетокот на седницата добивме порака од претседателката Билјана Кражевска дека нема потреба да присуствуваме на седницата. Ако сега вака отпочнува работата, што да очекуваме од Младинскиот совет? Ветуваа работа, ветуваа се. Младинскиот совет сѐ уште не функционира. Пред еден час, од страна на претседателката на Советот на Општина Прилеп, Билјана Кражевска, ни беше кажано дека не смееме и немаме право да присуствуваме на официјалната седница на Општина Прилеп. А при тоа има закажано 11-тата точка е за Младинскиот совет. И на таа точка ние како Младински совет нема да присуствуваме. Со оваа постапка на Билјана Кражевска, на Дејан Продановски, упаднаа во вода сите пресконференции и сите изјави дека ќе се грижат за младите во Општина Прилеп.